Електричниот погон тешко се пробива кај меѓуградските автобуси, но тоа не ги забави инженерите на Мерцедес да го развијат првиот таков модел, наречен Елнтуро. Тој после долг период на тестирања како од страна на компанијата, така и од избрани клиенти, ја имаше својата премиера како сериски производ. Може да биде опремен со еден или два пакети батерии со капацитет доволен за 500 километри пат. За подобар распоред на тежината, еден батериски модул е сместен зад предната оска, а вториот назад во просторот за моторот. Векот на траење на батериите е 15 години, а можат да се полнат со моќност од 400 киловати. За погон е задолжен електромотор со 435 коњски сили, а купувачите можат да бираат меѓу две верзии на автобусот со различна должина и капацитет за 50, односно 63 патници.